Советот на општина Кавадарци денеска ја одржа 18-тата седница во овој состав. На седницата се расправаше за повеќе од 20 и неколку материјали кои се од витален интерес за работењето на општина Кавадарци. Најголем дел од материјалите кои беа на дневен ред на Советот на општина Кавадарци се однесуваа на почетокот на функционирањето на новото претпријатие во Кавадарци, Паркинг Кавадарци, кое би требало да започне до крајот на оваа година или на почетокот на наредната. Но, еве за кои материјали расправаа денеска советниците. Предлог одлуката за изменување и дополнување на буџетот на општината за 2018 година беше едногласно донесена од советниците, како и предлог одлуката за распределба на средства со намена за привремени вработувања. На оваа седница на дневен ред беа усвоени и две предлог одлуки за распределба на средства со намена за набавка на моторни, бензински, дизел горива и течен нафтен гас, како и одлука за распределување на средства за намена на течни горива, екстра лесно масло за домаќинства. Како што реков, најголем дел од материјалите беа насочени кон функционирањето на новото претпријатие Паркинг Кавадарци. Во таа функција беше донесена предлог одлуката за усвојување на физибилити студија за финансиска и правна рамка за вршење на дејноста зонско паркирање во општина Кавадарци од страна на јавно претпријатие за јавни паркиралишта со наслов Паркинг Кавадарци, изработено од фирмата ЦЕА од Скопје. Во таа функција беа неколку предлог одлуки, а меѓу другите ги споменуваме одлуката за утврдување на тарифата на цени по зони за организирање на зонско паркирање на територијата на општина Кавадарци, донесена од Управниот одбор на јавното претпријатие Јавни паркиралишта Паркинг Кавадарци. Потоа предлог одлуката за утврдување на тарифи за отстранување и чување на непрописно паркирани возила на територијата на град Кавадарци, донесена од Управниот одбор на јавното претпријатие за јавни паркиралишта Паркинг Кавадарци, како и предлог правилникот за начинот на отстранување и преместување на непрописно запрени или паркирани возила и приколки и нивно чување, донесено од Управниот одбор на јавното претпријатие Јавни паркиралишта Паркинг Кавадарци, Кавадарци. До крајот на оваа седница беа разгледувани и други материјали, главно од сферата на измени и дополнувања за програмата за развој, од одредување на проектот приспособување на патна инфраструктура за пристап на земјоделско земјиште на неколку локалитети, во конкретниот случај Мокришко езеро, предлог одлука за давање согласност со намена за инвестиции и приспособување на патна инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште локалитет Мокришко езеро и други материјали поврзани со делокругот на ингеренциите на Советот на општина Кавадарци. На оваа седница за дискусија, заради поголем број на активности, му беше отстапено обраќање на градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев, кој овие денови навршува една година од обавувањето на градоначалничката функција. Во оваа прилика градоначалникот им се заблагодари на сите советници на општина Кавадарци, и од позицијата и опозицијата и останатите, за соработката што имаше во текот на изминатата година. Благодарноста беше насочена во правец на едногласното или пак залагањето на сите за исполнувањето на програмата што тој минатата година ја предложи за развој на општина Кавадарци и исполнување на програмата од комунален и друг вид на карактер, а од ингеренции на градоначалникот на општина Кавадарци. Во оваа смисла и градоначалникот исто така го даде своето мислење по разни материјали од делокругот на работата на денешната седница, посебно за точките кои се однесуваат на функционирањето на јавното претпријатие Паркинг Кавадарци.